Актуелниот европски првак Емил Павлов денес заминува на 50-тиот јубилеен континентален собир кој што ќе се одржи во Истанбул, Турција од 19 до 22 март. Павлов ќе настапи во категоријата до 60 килограми, каде што на претходното европско првенство се искачи на врвот. Имавме добар подготвителен период како во мојот клуб, така и со репрезентацијата. Оптимистом, верувам во себе и се надевам дека повторно ќе израдува македонската јавност и ќе одбранам титулата. Доколку тоа не се случи, би бил задоволен и да се најдам меѓу првите пет на ова надпреварување. Најавено е учество на 433 каратисти од 47 земји учеснички, што е најголем број досега. Интересот е огромен поради фактот што ова надпреварување представува квалификации за првите Олимписки европски игри кои ќе се одржат во Баку, Азербејџан во јуни годинава. Павлов ќе отпатува со македонската репрезентација која број вкупно 12 каратисти.